Благодарни сме за поддршката што ја давате на Украина, особено со донирањето разновидна воена опрема. Тоа покажува вистинско лидерство. Вие придонесувате и во силите за одговор на НАТО кои ја гарантираат безбедноста и одбраната на сите сојузници. Од влезот во НАТО, Северна Македонија презеде важни чекори за спроведување на вашите одбранбени реформи. За три години постигнавте импресивно ниво на воена интеграција во НАТО, адаптирајќи ги вашите структури и сили на потребите и барањата на НАТО и ја зголемивте вашата интероперабилност. Даваме силна поддршка кон заедничката цел. Тоа го правиме и во нашиот одговор на бруталната руска агресија врз Украина. Северна Македонија немаше никаква задршка уште од првиот момент оваа да е агресија да ја нарече токму тоа и што е. Брутална агресија која носи само уништување и болка. Ја нарековме така и дадовме помош и воена и хуманитарна, затоа што независна и суверена Украина има целосно и морално право и потреба да се одбрани. Украина се брани себе си, но го брани и меѓународниот правен порадок кој се базира на принципи и правила и затоа ја заслужува сета наша помош и поддршка.